Zašto? Zašto mene, baš mene, mi je najuba kola ova? Deneska igrame, ili ne rekov, pozdrav na site, ja sam Nikix. Deneska igrame GTA San Andreas, izleze nova kola Ocelot. Tako da, kako što možete vidite, samo da ja naračam i kje ja vidite ta kola. Okej, digna kolata, po sina boja ja naračav i... Tako da, ovo je nova kola, to jest prvo da nemam da vam vnatra, da ja vidim kako izgleda nova kola Ocelot X27, tada nešto više napred ima, kako nekoja, da kažem, Maserati kola, da vidim kako se otvorat vrative, dobro, vrative nagore se otvorat, gledame, a uspuh takvi raboti, deka se grome sve, zanina imat, brate, pomozi. Tako da vidime kako će ispadnit, ne mi se gledaš ubosu na očarija. Kako će ispadnit ova kola vo druga boja. Odime map, da obeležime kajma. Tako da sada sme na 323 subscriberi, svekoj den rastime i rastime vo povoljen broj. Da se nadam deka će vi se dopadnit i ova video i deka će izlezeti novi... коли да кажам, и дека ќе ги поддржите и тие како и прошлиот клип со Темпеста, така да Темпеста е омилените коли ми се, но Оцелот ми е предоба. Не знам зошто така, но ето, некако колава да кажам ми е доста добра. Добро, не знам зашто читувам са ове малце, но да. Не знам што повеќе нешто да кажам, фала на сите што знаете ми разувавите денов, како и во секој клип што си кажувам, така и овде ќе кажам, опа. Пишете ми во коментари нешто да снимам што е по-весело. Пошто трки сум со Ставрески или посетете му го каналот, не се до толку интересни да кажам секој пат, едноставно некој клип ќе излезе убав, некој не убав, разбирате, и не се до толку... добри како и секој пат. Но последниот овај клип некако ми е доста посебен. Заради тамнејло нешто интересен ми е многу. Така да, сега сме на можда пола пат да кажам, да направиме. Иначе не лизгат оцелото многу. Не лизгат колава е тешка некако за управување. Опа, почнав фрейм дропат, изгледаш во друг град сме. Не е она, едноставно не е... да кажам, не лизгат до толку многу... стабилизирана кола е, што ми се свија многу и затоа ми е една од посебните коли на јубајте. Не ми е до толку те 20 и тие. Знам дека јам и богати чирон, но ако сега да снимам и за тој клип, ете, пишете во коментар. Еве сме на местото каде што треба да ја тунираме во погрешен правец. Леговме да видиме која боја ќе се сложи со сина. Пошто имат од страна сино и то нема да се мени, то е малце глупо. За сега гледам црно некако или сиво, така бело нешто. Црвено. Црвено, обично секој пат ставам црвено и тако работа, но овој пат нема да ставам црвено. Сега малце некоја промена. Златно мој, зашто да не, зелено не ми е нешто... добро, зелено не ми е интересно. Ова колимон изглед, буквално. Жолта, не е жолта. Златно ке стан, пошо изглед доста добро и вака изглед нашата кола, брате. Видија, гром. Гром. Секако дека ојме на нашиот пат да ја исправаме, да видиме каква е. Или не, нема да исправаме, пошо и однака кажувам дека е доста побрза од Темпеста него обично. Така да, се надевам дека уживавте во ова видео, ова ми е едно најомилените коли или најомилена кола. Не исправавме, пошто ми запука нешто на крајот. Се надевам дека уживавте, оставете лайк и оставете сабскрайб и ние се гледаме во следното видео и оставете сабскрайб за сме во поголем број. Ра-па-па-па-ра!